Добро вечер и добре дојдовте во најновото издание на Лица. Мојот вечерашен гостин, верувам дека и е познат и препознатлив како лик на пошироката јавност. Тоа што тој го прави изминативе десетина години, тоа по кое што е познат, еве така ќе му дадам титула како еден од најамбициозните, би рекла, активисти за легализација на медицинскиот канабис. Приказната на Филип Достовски е навистина интересна, ако се вратиме наназад во 80-тите, 90-тите години, во периодот на неговото детство и секако од 2000-та навака, особено од 2009-та навака, кога го открива медицинското дејство на канабисот, пред се за да си помогне на самиот себе и на својата диагноза со малигна болест. Тоа што тој го прави, јас можам да го наречам како модерен тип на Робин Худ, во една поинаква смисла, иако полицијата го има апсено за дилерство, а судот го има гонето кривично. Тука се преплетуваат многу приказни. Тој на својот Facebook профил секој дневно добива голем број на пораки од луѓе на кои што им е потребна помош. Како Филип живее со приказните, тажните, би рекла, приказни на сите тие луѓе кои што се очени по лек пред се за карцином и како воопшто изгледа неговото секојдневие и оваа борба која што ја за сето време ја води на таа тенка линија, би рекла, ќе слушнеме во наредниве минути во ова издание на Лица. Добро вечер за Филип Достовски. Добро вечер. Добре дојде во Лица. Фала, добро. Во нашата куќа си бил неколку пати гостин, но прв пат вака би рекле не само да викаме гласно за да се бориме за тоа што е пред се твоја цел, туку да прочепкаме малце по тоа што е всушност Филип. Дете родено во Скопски Чаир, растено негде на границата помеѓу Водно и Капиштец, повеќе на кај Водно. Роден у државна, живее во Чаир, па се вратив пак. Так. Би рекла, ајде, дете од скопскиот асфалт. Многу дупки има асфалтот. Па сега. Таков е? Да, ништо не. Ке биде подобро. Да. Велам, дете од Капиштец, на времето и скейтер, и панкер. Уште. И уште. Имаш завршено основно училиште во Кочарацин, средно училиште. Борис Кидрич, завршен Васил Антевски дрен. И факултет Историја на уметност и археологија, што не ми е довршен, за жал. Некаде до третата година и се Вечен откажуваш. студент. Вечен студент, не е доцна. Тачно. Ајде за она што се обидувам да го нагласам на самиот почеток, дете од Скопскиот асфалт, што ти е прва асоциација на твоето детство? Цека, денешна влада. Тоа е првото место кај што искачам нели од моето мало. Пред тоа негде на 11 годишна возраст. Живеев у Капиштец, значи до Цека треба пола град тоаш да опоминеш, за да возам скирол со тогашните професионални скейтери, така ги нарекувавме. Мислам, тие сега више и сите цело Скопје ги знае. Од времето Шварцови, Алпин, Логин, мислам га ги знае сите, така да. Прво што ќе се сетам е онака од детството тоа. Но велиш во исто време и панкер. Тоа заедно си идеше. Некако едно со друго. Да, па цел начин на живот, значи. Тоа сакам да прашам. Да. Зошто го одбираш тогаш тоа, знаеш ли? Може тоа мене ме одбра, не знам. Не може да кажам зашто ете така. Се случи. Да. И велиш, завршуваш средно, тргнуваш да се запишуваш со документите на факултет, со избор тоа да биде правниот. Да. Но По пат додека одам нели да ги оставам документите направен, случајно гледам еден другар што иде да се запише на друг факултет, на Историја на уметност и археологија. Ја не знаев дека постои тоаш археологија во Скопје, онака ми кажа, само свртев десно. И влегов на филозофски и ги оставив таму документите. Национално сум влав, полезно влегов нели у квота и тоа е тоа. те интересираше ли потоа археологијата? Ти се видели за... Ден денес ме интересира. Така да ми се види интересно со тоа што малце се разочарав
утек на студирањето, нели, како секогаш имаш нека друга представа, али све у свему се уште ме интересира многу. Мислам, пратам, читам што се случува на таа тема и така натака. Некаде на твојата 15 годишна возраст, твојот живот се менува. Што паметиш од тогаш? Вака, памтам дека бегав од часови и дека отидов кај една докторка, што не беше тоаш, не знам дали тоаш имаше матични, ама у Карпуш. Таму Немаше беше, тогаш, да, немаше матични, ама она стално кујдев на лекар, кај неа идев. Бев за оправдање да земам и за тоа се гледа добар доктор што е, као ќе ти давам оправдање, знае дека сум млад, дека бегам од часови и така натака, ама чим си тука као да ја те прегледам. Онака без врска. И ме прегледа и случајно ми откри една жлезда тука кај клучната коска и као ќе ти дам уште некој ден оправдање, утре се вратиш со мајка ти одма. Се вратив со мајка ми утре дента. Ти не осеќаш само никаква болка или Не, ништо. Се вратив со, мислам, среќа што бегав од часови, што да ви кажам. Се вратив со мајка ми и тоаш почна упути, нели, крвна анализа, така натака, видоа дека не сум добар. По крвта, нели, одма видоа имав огромна седиментација и после тоа имаше од клиника на клиника, не знае што ми е долго време, некои 6-7 месеци. Дори мислам дека ми промачи еднаш два пати диагноза. После тоа отидов у Лјубљана, таму ми открија диагнозата за многу кратко време, за 3-4 дена. Ми препиша, нели, како да се лечам. Хемотерапијата што ја примав у Скопје по шема од Лјубљана, а после зрачењето се вратив у Лјубљана. Така да отприлика тоа е укратко што ми се случи. со диагнозата? Да. Имаш едно искуство кое што го паметиш од тогаш. Јас верувам дека тоа е трагично и трауматично искуство за особено младо дете, би рекла, од 15 години, кога ќе се соочи со последиците на хемотерапијата. И тоа е некој момент од животот кој што сега од оваа перспектива велиш дека исто така ти го променува многу начинот на размислување пред себе. Не знам се што треба да Колку одговорам. беа твоите родители? Кој добив диагнозата? Да, велам, колку беа подготвени и колку тебе ти беше јасно што преживуваш? Не знам кој може да биде подготвен на нешто такво. Од како ја дознаа, велам, диагнозата? Вака, прво не ми кажуваа мене конкретно, нели, што ми е. Ја знаев дека, искрено, вака, првите месеци бев изваден од памета, што цело време, нели, додека ме испитуваа пред диагнозата, зашто извади крв ваму. Памтам дека ми зима срж од коска 3-4 пати, зашто пред тоа на некои испитувања ми кажаа дека имам мањак на калциум, уште као дете тоа, па нели ми даваа многу јајца, млеко, као да ми го, дека имам мањак на Да го калциум, а испадна надополниш. дека имам вишак на калциум, зашто 3 пати ми вадеа срж од коска. Им се сврнуваше сржта пред да отиде на анализа. И тоа се ми беа трауми, зашто прво се плашам од игли. Вадење срж од коска е само тој што поминал знае. Бев изваден од памет. Сега више проблемот беше што цело време нешто ми, ама не ни почнаш да се лечиш, тоа ми беше најголемиот проблем тогаш, значи пред да ја добиам диагнозата. Кога добив диагнозата ништо не ми кажа, нели само ми кажа дека ќе иде терапијата преку инфузија и така натака. И ја уствари сконтав сам кога почна ми паѓа коса. Тоа е многу лош момент, зашто кога ќе почне да ти паѓа коса од хемотерапија, нагло ти паѓа, не е постепено она, него едно сабајле се будиш или на перница ќе ти биде оставена пола глава. Ја конкретно немав на перница, мака да се почешам, се фатив и ми остана прамено рука. Многу страшно чувство и тогаш си извадив од памет ептен. Тогаш ми кажа што ми е. Не може више да лажат. Но велиш дека тој ден и тој страв некако го доживуваш тогаш и дека после тоа веќе твојот став кон твојата диагноза е поинаков. Абе, вака сега. Тој моментот кога ми остана направеното у рука и кога ми кажа што ми е диагнозата, значи си извадив од памет ептен. Така се немам извадено никад. Мислам од тогаш до сега, се уште. Со тоа што после, не знам, ден-два,
Таа знам само цела ноќ дека не заспав, а као све ќе биде уредо, ме смирува она, нема врска. После тоа ден-два некако ми стана нормално, ич немам страв, дури како мозокот да ми го избриша тој дел. Значи како и кога ќе се видев во огледало, не се гледав као да сум без коса. Нормално ми беше све. Тотално ја поминав после болести и терапијата без проблем. Никаков. Не беше уопште страв, мислам искачав у град. Нормално некоја ќе ја примиш терапијата, нели кога ќе помине тоа лошото детство, после тоа до другата терапија, таа паузата, живеев нормален живот. Нормален, што може да се каже, зашто од друга страна има еден друг момент таков социјален. Што реално се некам никој да навреднува, сите се дебили кои се до некој што е болен, зашто не знаат како да му пристапат. Онака сите гледат да ти направат да ти биде убава, уствари тоа е тоа што ти е лошо. Тогаш во тој период после првото ми рекле ете дијагностицирање ги поминуваш успешно терапиите и продолжуваш, како што кажуваш, да функционираш нормално. Во тие години потоа колку ти беше тешко да живееш со тоа дека тоа може да се повтори, не дај Боже, дека нема да ти биде животот Се вака. како што може би ти си замислил да ти биде. Ходжкинсов лимфом според Светска здравствена организација си цело време у ремисија. Значи не си рад. Не си излечен, не си рад. Значи као не е прашањето дали ќе се врати, него кога ќе се врати. Сега има еден друг момент тука. Лесно се лечи нели ако почетна фаза хемотерапија и така натака, ама лош е моментот на пример кај што работев во фирмата, кога отидовме групно да даваме крв и нели крводарителство те прашуваат дали си пред тоа, дали си болен, дали имаш некаква историја, увек кога ќе сум кажал Ходжкинсов лимфом, никако на страна, да. Така да тоа треба да ти значи како се третира оваа болест, зашто кога идеш ти на лекар нормално дека нема да ти каже и може да се врати и така натака, него свет најдобро ти кажуваат. Ама реално не е така, сите ти да кажуваат добрата слика. Треба секоја година да идеш на контрола, да нели крв да провериш и така натака. И 2009 се случува 2010 пак ме отекува жлезда. За кој што сега зборуваш? Многу битна работа пропуштивме да кажеме. Јас сум корисник нели на канабис уште пред да се разболам првиот пат. Така да многу битен некако моментот. Сега ќе те прашам. Извини, да. Така да вториот пат имав отечени жлезди, отидов на докторот кој ме водеше во Скопје. Он е поражен директор на хематологија, беше тогаш кога ја бев болен. Моментално беше у пензија, кога му сеав нели пак за оваа работа, ме прегледа на улица. Ја искочив од работа, он дојде кај што работам ја на тротоар, нели кај што ме беа пред тоа жлезите, ме пипкаше, напипа нешто и прв пат после толку време ме викна на биопсија. Ја иначе пајамо не се со диглисите, знаете, птен се плашам. Нема врска ова, тоа живеат различни иглиси, значи да не испадне. Ти се плашиш од поголемите? Значи кога ќе видам игла таква за вадење крв, шприц, таква работа, сериозно имам проблем. Не сум го надменал уште. Ме викна на биопсија, ја меѓу време масло знаев како се прави, зашто нели сум нелегален корисник на канабис и сум се интересирал све што ми е убаво и што вакво, што ме интересира, гледам да навлезам. Почнав да го правам маслото, месец дена негде го пиев, се вратив кај докторот, само не извади од памет, за џабе му беше одговорот, толку беше од муабетот и тука завршува приказната. После само еден месец? Така те сега реално да не испадне дека не знам што мене ми беше убаво кога го ристев маслото, исто кога да пушиш џоинт, онака ги имаш сајд ефектите, ние корисниците што ги бркаме, што ги сакаме, така да месец-два. Добро, овде самиот ете кажа дека си користел канабис и пред тоа, но за тоа колкаво и какво е дејството на медицинскиот канабис, веројатно нели болеста со која што се бориш била најдиректна провокација да почнеш повеќе да чепкаш. Сега сме веќе 2010-та, тоа веќе нели ера на интернет, па можеш се да прочиташ. Google е супер. Така. Така, зашто прв пат Google сам ми спои, зашто сум нели сурфал за
канабис сум сурфал за мојата болест, никад за двете као заедно. Зашто реално искрено да ви кажам, од увек знам дека канабис пушење помага со сајд ефекти од хемотерапија, од зрачење и така натака, ама не е стварно дека канабис делува директно на канцерот или на некоја болест. Реално до 2009-10 и ја тоа не го знаев, дури не верував кога ќе видев на интернет нешто такво. Ми беше смешно. Уствари тоа е проблемот што некој не држал умрак цело време, тие информации секогаш биле достапни. Да, имаш докази за тоа. Како воопшто го направи, ја направи првата доза на за луѓето, рекреативна употреба и за да можеш да пушиш марихуана стелт на јавно место. Го правиш маслото, го мачкаш една капка на цигара, кај да идеш у кафич, си ја палиш цигарата, никој не може да види дека пушиш трева. Не треба да се криеш, да моташ џоинти. Реално, прв пат така, после за болест, после малце пауза, после колешка мајка болна, случајно не сум кажал ја ништо, стигнала ја на интернет до маслото, давеник за сламка се фаќа, знаејќи дека користам канабис, јас и некои мои пријатели, ни приде да ни побара канабис, зашто сакала да проба да го направи маслото. Го направивме маслото за неа, тоест го направив. Незината мајка имаше супер резултати и од таму почна приказната, они почнаа да зборат. Значи тоа беше после веќе приказна од уста на уста. Да, и тогаш е прв пат кога му савив на мојот доктор, пошто пред тоа не ми веруваше, ја дури му оставив мала количина од маслото. Тогаш му савив како бивши директор на хематологија, ако може да провери тој пациент резултатите. Пошто им беше чудно тогаш на хематологија за тој пациент како се сменија резултатите. Не се сеќам добро, ама мислам дека проверуваа дали им работи апаратот за анализа на крв. И сега тој, да го наречам бран, почнува да станува се поголем и поголем, во смисла луѓето, се повеќе луѓе дознаваат за тоа кое е дејството на маслото и ти почнуваш, предпоставувам да имаш полни раце работа. Но ти тоа масло не го продаваш. Вака се. Има еден многу битен момент. За маслото да го направиш, треба да користиш канабис индика. Вариетет на канабис кој има одредени својства. Не во смисол на лековити својства, него во смисол на сајд ефектите, нели? Има различни сорти на канабис и дејството хајот мање више варира. Значи е различно и исто како други форми, не знам, на алкохол. Некој поише сака пиво, некој поише сака вино, ама и двете те опиваат. Различно, така и ова сортиве на канабис имаат малце различно дејство. Хајот е малце различен. За лечење се користи канабис индика, зашто сајд ефектите се најприфатливи и највише им се допаѓаат на луѓето. Нели некои други сорти може да имаат и сајд ефекти што не им се допаѓаат на луѓето. Не се тие опасни сајд ефекти, едноставно не се пријатни за тој што го користи канабисот. Сега, во Македонија ние немавме канабис индика, имавме црн пазар, марихуаната стига од Албанија. И кога ќе почнеш ти да правиш масло, е мачка у вреќа, ти не знаеш од што го правиш. Со тоа што и во сатива и во индика се истите молекули, само различен сооднос. Пак е лековитото дејство исто, само што потешко ќе се навикне пациентот на едната или на другата. Сега, за среќа, ние граничиме со Албанија, кој е најголем нелегален производител, можеби во светот, на канабис. И кај нас, за среќа, марихуаната е најефтина на планетата. И да не се лажеме, нашиот црн пазар е еден од најефтините на планетата. Тоа ви го тврдам. И точно се знае кој продава и кој, значи све се знае, пошто сме 20 да се вратиме на моето прашање. Велам, ти го создаваш маслото, но не го продаваш. Сам да ви кажам, многу е лесно да најдеш канабис. Така. Многу е лесно да направиш и тоа да биде ефтин. Луѓе и сами си го купуваат, значи не сме го продавале, зашто направив здружение, бевме повише луѓе. Или човекот сам ќе си донесе канабис, така? Или ќе отидеме ние кај него дома, работата беше само да се шири, нели, знаењево.
Многу луѓе на почеток кога почнаа да го зимаат тој канабис, збориме, значи баш на почеток ова, од кога женава со леукемија имаше резултати, зашто не знаевме дали индика или сатива, имаше некои луѓе има и страшни сајд ефекти што се вадеа од памет. И почнаа да ни се јавуваат и со закани како што ми дај, што ми направи, ќе те убијам, така на ја како ќе се излечам, вчера за малце ќе умрев, ние сите почнавме да ги препраќаме кај човекот што го измисли маслото, Рик Симпсон. Неговиот мејл. Го имавме и ги препраќавме таму, зашто ми викавме на луѓето, знаеме како се прави маслото, уврска со дозирање и нели сајд ефекти, еве го човекот, он тоа го пропагира. Така беше на почеток. И тоа не доведе да се запознаеме лично со Рик Симпсон. Нели човекот што го не го измисли маслото, него го врати во употреба од порано. На почеток тоа е нелегална работа. Првите, не знам, месеци не беше толку страшно. Ама зашто маслото сериозно има резултати. Не може да спречиш тоа колку луѓе бараат и онака телефонот стана хотлайн. Ама сериозно хотлайн и нормално дека не ти е пријатно. Велам, тоа не го продаваш, но пак ќе речам, не верувам дека некој го си одбил. У кој смисол сум одбил? Да ти побара масло, да... Вака се, на почеток бев наивен ептен и нели мислев и дека кој ќе дознае некој, кој ќе види резултати, дека и ова лечи рак, дека некој ќе се заинтересира, нели па дури да е полицаец, нели или на доктор кој ќе му го однесеш да види. Ептен се разочарав, а у таа почетна, не знам, еуфорија, дека ова стварно работи, помага. Пошто не знам како да го објаснам чувството кога некој болен од рак со резултатите, не знам. Страшни? Страшни, да. И после месец дена доаѓа и ти вика и ги гледаш резултатите, мислам, не знам дали може да го осетите тоа чувство. Тоа што онака зборев на сите, идев по улица и зборев, луѓе мислеа дека сум будала. Мислам, не будала дека тоа лечи, него онака и само за тоа збориш, као што ти е така на така, ама сериозно имаше резултати и сериозно као почнавме да го пропагираме тоа. Со тоа што нели дека е нелегално, многу беше битно да најдеме начин како тоа луѓе да го дознаат, а да не го дознаат. А не, да се заштитиме. Да се заштитите себе си. Тогаш, значи во меѓувреме се случува многу мејлови стигаат од Македонија кај Рик Симпсон. Дека го користат луѓе маслото и дека еве некој имал резултати, некој немал, за сајд ефекти го прешот, ама битно му стигаат, онака приметно е више дека стигаат повеќе пораки и човекот гледа дека некој у Македонија почиња да го прави тоа, он таму што го прави. Извинете, заборив да кажам, ја кога ги имав резултатите за мене, ја му напишав само мејл дека имав жлезди, дека ми се повлекоа и дека фала многу. Да, ти му кажуваш дека помогнало кај уште една дијагноза што се. Точно, и он само ми врати фала, као честитам, така натака и нашата комуникација тука завршува. Зашто после тоа сум му пратил уште еднаш два пати мејл, ама никад не ми вратил. Зашто он кој знае колку мејлови на ден му стигаат, он да интернационално тоа, он више тоа го ширеше сигурно некои 5-6 години пред кај нас да се случи во Македонија. Мислам да почнеме ние да го правиме. И после меѓувреме му стигаат нели мејлови од Македонија и он мене ми враќа мејл дека у моментот е во Чешка и дека ќе има семинар во Љубљана и дека дали би можел јас да дојдам во Љубљана да се запознаеме. И нормално дека отидов таму и се запознавме, тоа беше 21-2 март 2014. Тоаш го запознав уживо прв пат. И тука убаво ми објасни он, нели, кој му е принципот на работа, дека тогаш ме научи да не им давам ја на луѓе, заради тоа што ми го кажа неговото искуство од Канада, дека е таму криминалец, затоа беше пребеган во Европа, зашто требаше да иде у затвор. Ми кажа дека паметниот учи на своите грешки, а попаметниот на туѓите, така да убаво да го изслушам. И ми даде као еден правец насока, чисто како да се шири знаењево. Тоа беше нели да се шири рецептот, со тоа што и он, и ја, и другите тогаш што бевме собрани во Љубљана, тоа беа
луѓе од бивши јурепублики, така си се најдовме некако. Мислам, луѓе од бивши јурепублики, ама и од секаде, од Австрија, да, од секаде, за да го видат Рик Симпсон и да го чујат предавањето. Таму со него беа за прв пат дојдени професори кои го поддржуваат, значи во све, заради од научна гледна страна, точка. Да. Мислам дека цела Македонија ги знае, зашто тука биле повеќе пати, ама ќе ги спомнам пак, тоа се Лумир Хануш од Израел, тој е чех, работи во Израел, и Пол Хорнби од Канада. Значи едниот го има откриено ендоканабининиот систем преку кој работи канабисот во нашето тело, а другиот прв има стандардизирано апче од канабис во капсула. Така да ме запозна со нив, ми објаснија они што прават. Мене тоа што ми беше важно само како можам да ги донесам во Македонија. И онака ги канев, ги молев да дојдат, ми рекоа дека единствен начин на кој би дошле е да некој правно лице ги покани, некоја установа од Македонија. Да, јас се вратив во Скопје, бев кај и УМВР и Министерството кај нас, онака сите ми се смеа, ме гледа како вакво, како будала, и си направив само Сдружение на граѓани. И преку тоа здружение успев да ги донесам за прв пат и од тука почиња уствари активизмот. Така, за легализација и така натаму. Да, тогаш реално Филип прв пати почна да се појавува, што се вика, јавно и да зборува за тоа гласно. Точно. Но ајде да се вратам повторно, еве така ќе именувам, во собата каде што се прави маслото. Да. Но во една друга смисла те ставам тебе во централна улога. Правиш нешто што знаеш дека некому ќе помогне, ќе му го олесни патот, ќе му олесни диагнозата, нели, болката, ако ја има и така натаму. Но во исто време, можеби тука некаде ти зуи моментот дека може да ти задзвони на врата полиција и тоа што ти го правиш е криминално дело. Предпоставувам дека ова хемијањето победува во однос на ова дека може да одговараш за тоа што го правиш. И затоа продолжуваш да го правиш тоа. Се одма ќе ви дам одговор, онака многу прост. Прво, не верувам во институции на држава и со право, зашто имам онака искуство на моја кожа и на мојата фамилија. Прво, значи, кога бев прва работа, искуството ми е кога дознав дека имам малигна болест на 15 години, тоа стварно ми смени некои гледишта. Тоа ми беше првото нешто што ме смени така. Второто нешто ми беше татко ми го сметам за многу честен човек. Ние останавме на улица од криминалци, буквално ни украдоа куќата на улица. Кај сите адвокати што бевме ни викаа дека сме управо и само крева раце, уште е тој спор што никад нема ни да го добиеме. Значи останавме буквално на улица, без леп да едеме, без домници. И видов колку функционира судскиот систем. И МВР и све, и така и ден денес, до сега, до овој момент. Од друга страна, и тие од МВР ми се јавуваат кој им треба лек. И тоа битни фаци од МВР. Така да тогаш тие работи, знаете она кога паѓа авионот, ја те истот почиња се моли на Господ. Е така и на нив кога ќе почне да им паѓа авионот, имаат образ да се јават. И за тоа ви кажам, од прилика не дека сум храбар, него сум донесен од ќуш и немам више кај да одам. Да, ти самиот велиш дека тоа што го правиш е еден вид на граѓанска непослушност, затоа што си свесен за тоа што го правиш, свесен си за последиците, но решаваш тоа да го правиш до крај. Абе, не е тоа дека ја решив еден седев дома, а и од утре вака ќе правам. Не, тоа е веќе твој избор конечен. Никад не сум направил таков избор, а ја сега од утре ќе бидам активист. Него проблемот е што тука кај нас секогаш ќе искочи некој збор како термин и е тренди, нели сега имавме старлети, сега имаме инфлуенсери, така се убаци активисти бе. И мене ме дури срам да кажам дека сум активист баш ради тоа, зашто активизам е кога имаш некој проблем и кога го решаваш јавно и кога го живееш тој проблем. А не кога ќе седнеш ти еден ден и немам што да правам, досадно ми е животот и активизмот да ти е хоби. Зашто кај нас тоа така се случува. Секаде тоа е многу голем проблем и реално вака сега, мене ако ми се врати диагнозата,
Ниеден джандар нема да дојде да ми каже еј брат, болен си, вчера ми помогна, дај некако да ти помогнеме. Така, ја сметам дека кога си правам масло за мене, дека си го спасувам животот. И дека тој што ќе дојде да ми го земе тоа, ми го загрозува животот. Од бутел не можеш да се вратиш, а од идризово можеш. Многу просто. Оваа слика не е толку, ајде да речам, идилична, затоа што не е дека не си имал средби со полицијата, не е дека не си притворан, а и стои некаде дека кривично те гонат. Но за тоа по блокот реклами. Останете со нас. Ова лето, сурфајте опуштено во странство со вклучен 1 гигабајт интернет во роаминг во повеќе од 40 земји низ светот, само со новата Magenta 1. Активирајте преку Телеком МК апликацијата. Супер понуда за супер недела во Тинекс. Кравји кашкавал Маестро 1 килограм, 255 денари плюс 50 поени. Млеко Бимилк 1 литар, 40 денари плюс 30 поени. Крем Takovo 300 грама, 58 денари плюс 50 поени. И омекнувач за алишта Дуел 1900 милилитри, 141 денар плюс 100 поени на вашата поен плюс картичка. 25 години инспирирани од вас. Тинекс. Постојат моменти кога ви се потребни пари веднаш. Со НЛБ брзиот кредит можете да ги добиете за само 1 час. Аплицирајте до 31 јули без трошоци за одобрување. НЛБ банка. Добро познатиот вкус на пелистерка, збогатен со силен вкус и арома на лимон. Пелистерка Битер Лемон. Идеална доза свежина. Официјален партнер на Леман. Со горивата Extreme и G-Force. Официјален партнер на Манчестер Юнайтед. Официјален партнер на MotoGP. Американско гориво за врвна економичност и перформанси. Галф, бензински станици. Кристина Дамил. Место каде можете да создадете дом од вашите соништа. Мебел за сечи вкус. По неверојатно достапни цени. Одберете го вашето омилено парче денес и направете го секој ден поубав. Ве очекуваме во салоните на булевар Ѓорче Петров и булевар Борис Трајковски. Салон за мебел Кристина Дамил. Две компоненти во една таблета за брзо и силно дејство. Парафен за ден без болка. Добро познатиот вкус на круша и уште подобро познат квалитет на пелистерка. Пелистерка газоза. Идеална доза, традиција. Добар ден! На што се жалите денес? Доктор, последниве неколку дена ме боли десната рака. Ништо страшно. Тоа е поради возраста. Ама, докторе, и левата рака е на иста возраст, па не ме боли. Две компоненти во една таблета за брзо и силно дејство. Парафен за ден без болка. Некои тоа го сакаат само за себе, а некои го сакаат во пар. Метрополи, како што го сакам од Цермат. Поврзете се со VIP Combo Box и добијте брз интернет дома или во вашата викендичка. Каде и да сте. Едноставно вклучете го уредот и за само 599 денари месечно уживајте во сурфањето. VIP, член на A1 Телеком Австрија групацијата.
Филип Достовски вечерва со нас и неговата животна приказна. Најавив дека ќе зборуваме за тоа што се твоите лични релации со полициското искуство, односно полициско приведување, а потоа и кривична пријава. Не може ова се да биде така идилично, затоа си бил свесен, веројатно, уште од самиот почеток. Да, бев свесен. Апсен сум уште пред да почнам да правам маслото или за користење на марихуана. Не знам што да ви кажам, онака... Више кога ќе ме фатат, викам... Кога се дозна за твоето име, презиме, активизам, нели нешта за кои што се залагаш и така натаму, беше логично да одекне во јавноста дека си приведен за тоа што е најдено во тебе, тоа што си го имал под джебови, потоа ти е претресен и станот. Не баш така. Или обратно. Не, како беше? Имав закана од фармацевтска компанија дека ќе ме стават у затвор. Ја продолжив да си го терам тоа што го терам и за една недела ми влегоа дома со налог. Пред тоа ме фатија без лична карта. А, да, она кога те фаќаат пред врата, а потоа следува без претрес. Лична карта, да, а и после тоа налог дома за претрес, ми најдоа канабис, кој не е мој, кој ми го дал пациент да му направам масло. Тој пациент по некоја случајност е припадник на МВР. Толку. Моето прашање, моето, па и не е важно. Не е битно. Моето прашање, зборувавме за овај пред да седнеме на овие две столчиња. Како ти ќе докажеш дека тој канабис кој што е најден е на твој пациент, а не е твој и така натаму? Искрено да ви кажам, мислам... Па јас мислам дека сме искрени вечерва. Не ме интересира како ќе докажам. Ја тоа што имам да го кажам, цело време го зборам, тоа може да го докажат анализи, работи кои сум ги правил јавно, кои се документирани, така натака. Нема потреба повеќе нешто да докажувам. И нема потреба да трошам енергија више на тоа. Заработи и кривична пријава. Се работи за кривична пријава. Дури кога се случи првото рочиште, имаше и скромен, би рекла, протест пред судот, за тие што ја почитуваат и поддржуваат твојата работа, нели? За нив твоето кривичната пријава што ја заработи беше беспотребна, затоа што нели целата јавност знае Филип Достовски со што се занимава, дека се занимава со масло за канабис кој што им помага на болните. Тука има една многу битна работа, што така требало да биде и фала му на Господ или кој да е. Тоа е уште една лекција, Не, сакав друго да кажам. Канабисот кој е најден кај мене дома е форма на канабис што е легална секаде во свет, дури кај што не е легален канабис, дури во Србија, например, кај што уште не е легализиран. Таа форма на канабис се вика див коноп и содржи ТХЦ, единствената молекула заради која е забранет канабисот во дозволени количини. МВР неќе и обвинителство неќе да ми ја направат анализата долго време, може година дена, се влече в порочишта, барав анализа. Зашто порочиштата се уште траат. Да. Пресуда за тоа нема. Нема. Тоа треба нив да ги прашате. Не мене. Ја само онака више, не знам, апел дам побрзо да завршат преку глава ми. Ми било предложено да бидам осуден условно. Не го прифаќам тоа зашто не сум криминалец, зашто и да ме као они се добрите што ќе ме остават на слобода, ама и волкоците и овците на број. Ама така ќе бидам осуден криминалец, тоа нема да го дозволам. Ако сака да ме осудат условно, тоа ќе си го одлежам. Не мислам, не прифаќам да бидам осуден условно. Заради тоа што го правам не е криминал, заради тоа што го правам сега некој легално прави пари од тоа, заради тоа што го правам, има толку многу инвестиции сега во државата и сега некој ќе дојде да ме суди за трева која е легална, а која видат на анализа и ми е даена од припадник на МВР. За да му направам лек за детето.
И толку од тоа не ме интересира ништо друго, немам повеќе што да кажам. Јас кажав дека може би најгласниот, барем во почетокот беше најгласниот, затоа што беше веројатно известен период и единствен во борбата за декриминализација на медицинскиот канабис и така натаму. Тоа резултираше некако со донесување на таков закон, еве нашата држава тоа го има. Но моето прашање е дали ти после волку време се чувствуваш осамен во таа борба? Искрено цело време збориме. После таа борба сите си отидоа што ги знам. Значи сите, сега да не звучи патетично, ме напуштија. До еден. Најблиски. Што напуштија? Воопшто мене. Тебе те напуштија. Сакаш да кажеш дека оваа борба тебе те чинеше живот во наводници, да речем. Твоите блиски луѓе те напуштаат да речеме заради дека твојата... сега животот ми е 360 степени сменет од пред неколку месеци. Може така. Беше подготвен на ова што сега го живееш? Револуцијата се ги јаде децата. Ти во име на тоа јавно и се откажа од Зелена алтернатива, организацијата што самиот ја создаде и која што издвои големи битки. И јавно се откажа и рече дека повеќе не си. Зашто видов дека не е вредно да им помагаш на хиени. Реално. Сум правил масло за луѓе на кои децата им биле болни и нормално сум ги научил да направат сами, да продолжат тоа да го прават за нивните деца. И после тоа дознавам дека тие луѓе го продаваат тоа масло и викаат дека јас го продавам. А во моментов јас сум у процес, нели, у постапка. За кој ја да правам нешто? Што да ви кажам друго? Од друга страна, најблиските околу мене ме напуштија, така да решив дека треба се малце на себе да се посветам. Дали во оваа борба со Зелена алтернатива исеков све во смисол на више не дам совети на луѓе, све што имав ја да кажам е сублимирано во 2-3 видеа. Тоа се како да си направиш сам масло, како да направиш нели форми на администрација на маслото и дозирање. И нема поише ништо што да зборам тука. Значи јас не сум лекар, не сум спасител, не сум некој што треба да го следат, пошто имам и такви што да ме следеле. Можам сега да им кажам болju вардар да рипнат, нема мене ме следат. Дали стекна повеќе пријатели или непријатели? Само непријатели. Ама до негде ми е убаво заради тоа што не навредам, стекнав и пријатели. Сакам да те поправам. Сигурно си стекнал и пријатели. Да. Не само пријатели, него и браќа. А можеме од сега пак реклами? Немаме повеќе реклами. Ќе смениме малку темата. Пријатели или непријатели, велиш повеќе непријатели, но пријатели сигурно си стекнал многу повеќе отколку... Тие што сум мислел дека ми се најблиски, испаднаа дека ми се најголеми непријатели. А некои луѓе што онака ми биле тука околу, оваква не сум видел дека се онака ангели со крила. Ама тие се многу малце. Реков дека дневно ти се обраќаат многу луѓе кои што сакаат да им помогнеш. Тоа во некоја рака значи дека треба да ја живееш и нивната приказна. Колку тоа те истроши? Сега вака, па тоа е проблемот што стварно на ден имав некад по 50 повици. И секој ти остава по толку од болеста. Значи буквално. И те троши ептен, после кога ќе доеш дома, си истураш на тие дома и кога дома ќе си ја искриш работата, после тоа право пропорционално на секаде. Твоите родители во целава приказна те поддржуваа или беа резервирани? Они само кршат прсти за мене и се изваѓање од памет. Прво кога бев нели болен, кога бев дете, тогаш остараа 10 години.
За година и пол-две, ама мислам дека добро се држат и иако сум се карал за нив за многу работи, се можам јавно да кажам тен добри родители. Искрени сме вечервас, скроз до крај. Да се откажеш од тоа за кое што и со кое што си се борел Добро. многу години, е исто така голем чекор. Кога те прашав дали се чувствуваш како херој, веднаш ми одговори не, никако. Како се чувствуваш? Никако. Се зезам, нема врска, окей сум, супер ми. Како херој не се чувствуваш? Ич. Значи ич, пошто не сум. Проблемот е тоа што неќе никој да навредам, ја ич не сум херој, него луѓето се кретени. Им даваш рецепт, им даваш све и па ти викаат ти направи го. Па добро, сега не мора така да ги оцениш, затоа што и самиот више како кажуваш да ги дека за нив е поинаку ако ти го направиш тоа за нив и дојдеш и со разговор им го дадеш и дозираш, затоа што ним им значи твојот збор. Тачно. А ти не си лекар. Тачно. Во исто време. Имаш една реплика која што навистина скокотка, а тоа е дека во борбата за профит во овој бизнис, како што е легалниот канабис и неговото медицинско дејство, во таа борба на крајот најважен остана профитот, а сите ги заборавија пациентите. Сега може и да те поправам дури малце. Не може да ги заборават, пошто не им ни текнало како прво на пациентите. Не ни биле у план. Тоа сега го гледам ја како некој што, нели, од почеток е ова. Не им ни биле у план. Страшна работа. Имаме више трета година закон, во аптеки нема ништо. Страшна работа. По фирмиве има и улја и треба. Седи у магазин. Е сега замисли како му е на некој вози од негде, од некое село у Македонија према Скопје за прима хемотерапија и поминува покрај плантажа за марихуана, што сите знаеме сега дека е плантажа за марихуана. А? Е ја да сум на негово место ќе влезам со колата у тој стакленик. Не било чив, пошто више сегде по аутопути се гледаат. Еден према Охрид, еден према Навака, еден према Натака. А? Е па ја да ги прашам газдиве како се осеќаат сега кога чуваат под клуч нешто што може да помогне на пола Македонија у моментов. Филип, ние сме некаде на крајот. Мора да завршуваме. Навистина, барем мене многу брзо ми помина, дури се изненадив кога викам дека веќе треба да бидеме завршени. Сакам за крај да те прашам, со оглед на тоа што ете јавно се откажа од тој активизам, зошто одлучуваш, иако ова лошо звучи, да останеш со ова знаење и со овој капацитет во Македонија, ако знаеш дека истото тоа можеш некаде да го правиш и да бидеш уште покорисен? Прво, не може никој да ме избрка од овде. Не да те избрка, да одлучиш. Ја така ќе се осеќам. Што мене ми е убаво. А овде пркосот те држи. Не е пркосот, мене ми е убаво овде. Не е пркосот. Зашо да идам таму? Пак ќе ми биде, пак имам проблеми, а тој проблем ќе биде што не сум овде. Така? Може и така. Јас сакам тука да сум и не си одам. Тоа е една работа. Друга, тоа што зелена алтернатива постои, мислам, нели, се уште луѓе црпат информација од таа страна, таму се видеата и така натака. Не се откажувам од ова, значи сега само ќе добија друга форма. Така. Сега може да ви кажам дека правам нов проект кој ќе се вика ајде да растеме заедно. И тој ќе биде секој дома сам да си сади, зашто на почетокот и тоа беше работата, законот која се донесе, да можат млади брачни парови по 100 квадрата да си засадат и некој тоа да им го откупува. Ама ми беше забрането тоа да го кажам со закана. Сега го кажам, така беше планирано.
Сега Има уште работа тука. Има Многу уште работа. работи кои што треба да се променат. Значи, многу работа, ќе има нов проект, ќе се вика ајде да растеме заедно. Се отвори фирма, се вика Sky High Solutions. Извинете што ја рекламирам, ама таа ќе ги учи сите луѓе кои сакаат дома да садат за нивни потреби, како нели консалтинг, нема ние да им садиме. У план е да се прави школо за луѓе исто така што ќе треба да учат да садат, за да работат во овие компании наши, а не да се носат странци, пошто ние треба да правиме пари така, а не некој од странство. Ќе видите, да не откривам све. Да, рековме дека нема да откриваме, дури и многу откри, не очекував дека толку ќе кажеш, затоа што кажа дека повторно тоа е некој твој, да го наречам, бизнис план кој што се уште ти е во заедно полу. сите, не само поединци. Така. Филип, ти благодарам на сета искреност вечерва и знам дека ќе има и следна прилика, не само јас, туку гледачите генерално да те видат, затоа што тоа што ти го имаш во главата како визија и тоа што го имаш како капацитет, до сега сметам дека е вреднувано, а зошто да не биде и понатака така. Ти благодарам, уште еднаш. Фала на покана. Вам ви благодарам на вниманието и ние се гледаме повторно за 7 дена. До тогаш, довидување.